Расте интересот на институциите под државна капа за приклучување на гасоводната мрежа на јавното претпријатие Струмица Гас. Економскиот бенефит за искористување на можностите кои ги нуди мрежата е пресуден, велат од компанијата, а покрај нив расте интересот и кај малите претпријатија во индустриските зони, каде веќе има поставено мрежа. Но сепак, најголем интерес доаѓа од граѓаните. Околу 200 домаќинства ги користат бенефициите. Има угостителски објекти и такви некои приватни мали компании. Они се 12 на број и нормално јавните институции кои што беа од почетокот вклучени. Веќе има интерес и кај државните компании, кај болниците, мислам, јавните установи што се под капа на државата. Пројавија и тие интерес за приклучување, што верувам дека во наредната 2018 ќе се остварат. Со тоа се зголемува и потрошувачката на гасот, така да одиме во еден добар правец. Куклиш, Дабиле и Добрици се дестинациите каде од почетокот на наредната година ќе се отпочне со работа за поставување на гасоводна мрежа. Од раководството информираа дека населението чија основна дејност е земјоделството, под пластеници ќе добијат не само економски бенефит, туку и директно ќе учествуваат во заложбата за здрава и чиста животна средина. Ова година во буџетот на општина Струмица има предвидено средства од кредит. И тие се планирани за проширување на мрежата во населените места. Куклиш, Дабилја, Добрејци. Во прво време тие што се поблиски до Струмица. Зборуваме за 2018. За 2018. Доколку испадне сѐ како што треба со кредитната линија, тие средства се наменети за таа намена. Меѓутоа не значи дека ќе застанеме и у градот. Значи во градот ќе си продолжи со изградба на нови делници, таму си има општината предвидено посебни средства за таа намена, така да ќе ја прошириме мрежата и во градот и во населените места. Бидејќи поврзувањето на националниот гасовод на Македонија би се случило во наредните неколку години заради оддалеченоста на Струмица од истиот, единствено решение за гасификација на Струмица во моментов е принципот со компресија и декомпресија на гасот. Целокупниот процес опфаќа компресија на гасот и неговиот транспорт во специјален мат модули до локацијата на декомпресирачката станица во Струмица.